Емисијата Мода со Сергеј Варошлија користи фотографии преземени од социјалните мрежи Facebook и Instagram, кои се јавно достапни. Пред поставување на било какви лични фотографии на профилите на Instagram и Facebook, внимателно прочитете ги условите за користење, политиката за податоци и политиката за приватност на Facebook и Instagram и условите за услуга на Facebook и Instagram, согласно кои телевизијата не е одговорна за нарушување на приватност, тајност на лични податоци или авторски права пред користење на јавно достапни фотографии од интернет. Добровечер, драги гледачи, со мене Сергеј Варошлија во уште едно ново издание на Студио 1 на темата мода. И да не го губиме времето, да преидеме одма што имаме за денеска. Молим. Опа! Ке видиме што се случува во свет или кои се моментално тековните светски летни трендови. Ајде да почињаме. Чак! Многу ми се допаѓа како луѓето од светот на модата ја третираат модата на еден буквално летен начин. Е сега, ќе кажете во лето, летно ќе се третира модата. Меѓутоа, ова лето има толку, зошто е поразлично некако од другото, има толку присуство на колор и во облеката, и во дизајнот. Меѓутоа, тој колор е многу омекнат, или имаме, станува збор за тие пастелни нијанси на било која боја, кои се мешаат често со тие електрични нијанси или така наречени неонски. Изборот на материјали е фантастичен и целиот концепт на фотографиите, на естетиката што се продава, можете да видите дека е малку по-различна од се останато. И можам да го приметам она истото дека одиме кон минимализирање на нештата и сето тоа оди према една убава суптилност и нема веќе настегување. Чак! Па погледнете колку е прекрасен тој фустан и целиот тој концепт. Дали на оваа девојка, и како модел, и како дизайн, дали на овој фустан или на ово издание треба да ставите и менгуши, и кармини, и тртки, и бемки, и пајаци? Апсолутно дека не. Браво, фантастично. Next. Ова е тоа што го зборам дека не треба да сте настегани, а сепак можете да носите и краток шорц или кратка сукња и да имате добро деколте. Меѓутоа, кога имате едно оверсайз палто, колку и да ви е тесен горниот дел или топот, со шорцеви, со шорц, што е малку исто така не е прилепен на вашето тело и кога имате добар оверсайз летен джакет, добри наочари, убава, уредна и чиста коса, секогаш нормално дека ќе бидете моден погодок. Next! Еве го тоа што го зборувам, ја имаме повторно тоа едно кошула или палто која е оверсайз, панталони кои се суптилни за да дојде до израз сакото или джакетот или палтото како и да, и го имаме тој фантастичен джиновски шешир што го носи девојката во раката. Браво! Опа! Молим! На Мерлин Монро се бенди со шеширот. Еве, она другата сестра на Ким Кардашија. Не на она Кайли што се превртуе, што е као топка, негова, што е тенка, што е долга и што стварно си ја работи работата како што треба и при тоа од сите сестри Кардашијанки, Дженерки и сестри Судбини, од целата таа племенска заедница, јас мислам дека она има највеќе стил и има највеќе вкус. Не заради тоа што е само она во модниот бизнис и другите се исто така, меѓутоа она некако најдобро го прави од целиот тој клан Кардашијан Дженер. Ја имаме во тоа повторно во колор, кој е во таа неон зеленикаво жолта нијанса, фантастична кошула, одлични сандали, браво. Нјуд, нема хулахопки бисер боја. И погледнете го тој прекрасен портокалово кајсија летен фустан. И е деколтирана, меѓутоа не е минич.
да беше сестре Ким Кардашиан, овој фустан веројатно ќе си го подкраташе со миниш да се настега и да си оди така. Меѓутоа кога ќе видите вакво едно елегантно женско суштество или една девојка која изгледа толку убаво, префинето и која со таа должина на фустан, со убаво деколте, средена коса, добри обувки и фантастична ташна, дефинитивно летен моден погодок и за преку ден и за кафе. Секогаш овие фустани ќе бидат ин и ќе бидат трендовски независно од колорот, чисто како стил и како парче. Молим. Еве и на Мадона и се бендисува. А да видиме што имаме малку поблиску сега од свет. Чак! Леле, драги гледачи! Видете ја, госпоѓа Нина Батрич. Па дали она тука е готово? Дали е готово стилизирана до бол? Перфектно. Перфектен фустан. Со перфектно деколте, кое што совршено добро стои на нејзината линија на тело, одлично и ги покажува градите, го предизвикува моментот и на сензуалност, и на женственост, и на атрактивност, и на провокација, и на секси пил. Буквално на фотографијата имате се за да ви ги разбуди сите сетила. На оваа фотографија нема само една работа, а тоа е вулгарност. И заради тоа е ова прекрасно. Од нејзината коса, до нејзината енергија, до композицијата, до тој прекрасен бел фустан, до тоа прекрасно деколте. И повторно, нема 350 глупости, минимализирана е, летно изгледа, скрос е фешн, скрос е женствена. Браво, Нина, фантастична си. Ало. И нормално дека за жени со стил и со вакво деколте кои знаат, малку се тие што знаат да го понудат ова на еден ваков начин, за таквите како тебе секогаш ќе има медиумски простор и секогаш ќе бидете модни погодоци и секогаш ќе ги добивате најубавите зборови. Ама ме исплашивте, молим! Чак, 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 па нормално дека е така, она ќе провали за трен, така е тоа. Оке, ајде да видиме што имаме понатака. Молим. Трас. Доаѓа една девојка која што е чудна. Што значи чудна? Неколку пати објаснувам, сега ќе видите сами. Чак. Оф, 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 оф. Настегам се и правим хаос во лош фустан. Фустан постелнина, фустан чаршав. Со деколте така е и кројот. Се е тука чаршав. Чаршав бело. Лошо деколте. Идеја само она знае каква имала во главата да испадне овој фустан. Дали го видела ова некаде, дали им го предложил некој, ова е некоја си лоша импровизација. Се гледа и по падот на материјалот, се гледа и по деколтето. Што е со тие два реда на бели копчиња овде, како да има некој си мали црни колачиња, некој чудни колачиња од непознато потекло, со два шлица истргани на лошо место, такво. Па вакво деколте со шлицови и Адриана Лима не носи, а поготово ваква една нијанса со джигер шминка, со лоша коса, чак да се биде манекенка, не е ова добро заради тоа, е девојката чудна. Ало! Кога ќе се потрудите да се дотерате и кога ќе мислите дека е тоа добро направено, тука е и во ред и да погрешите. Меѓутоа, девојката во овој случај погрешила многу. Катастрофа не. Каков е овој фустан? Ало? Стравичен босом, стравичен фризуром, стравичен хајлин. Где се купи та хајлина? Ко, на кој наплати ту хајлин?
I ja se čudom kada se prodava tije fustani, koji gi kupova tije fustani, kako gi naplakaja tije fustani. Međutim, očigledno djeka gi nosa te veke i raskaže mi na JK. A ovdje kao ista ta djevojka, ja imam vo odličen crven fustan. Fantastičan je fustan. Fantastičan, za razliku od prethodnijot, ovo je fantastičan fustan. Odlično je dekolteto. Добар е фустанот, добар е шлицот, добра е фотографијата. Од фотографијата, тоа што гледам, тоа го кажу. Добро е искомбиниран со сандалите. Елегантен, убав, црн фустан. Овдека, например, погодила супер. Има фина шминка, малку позира чудно, мегутоа се огледам тоа дека не, дека не е манекенка, што е евидентно. Али фустанот е добро е стилизирана, таа фотелја некако е чудна позади. Зборувам за фустан, генерално мене ми се допаѓа. Next. Истата, кај, значи, ева го моментот, повторно, пејачка од непозната кафана во патот за недојдија. Е, ова е тоа издание. Штрак, деколте, чак, мора да си има деколте. Чак, настегам се у минич, минич, ама нешто, а, да не ми се крене сукничето, леле, и цело време ги тргате тоа сукни. Па што облекувате миничи ако се тргате за тоа сукните и при тоа да се позира? А на фустанот се и се што? Не. Со коса, буф! Не. Ало? Мерли Монро е укната. Еве го, и, фустанот, значи, деколтето, тие пердувчиња тука, од некоја си кокошка која доживеала несреќа. Од тоа се пердувчињето овдека. На фустанот се наредени камчиња, изгледаат како ние стакленца по плажишто се веат, па да се наредени. Значи, кога редите камења на фустаните, камењата мора да се многу добри. Во спротивно, ќе изгледаат како модна катастрофа. Овој фустан без ракави, пердуви овдека, деколте овдека, настегам се и правим хаос, не е добар овој фустан. Ало? And Emily? Да, можело... Да одите да размислите зошто не треба се настегувате овакви лоши фустанчиња. Еве, тука можете да ги погледнете сите детали. Сите тртка, бемка, паја, кристалче, камче, бисерче, плаво, вакво, такво, онакво. Сите тука наредени, као да се истурили оние шарени бомбони по низ, али малце се светни угасни. Шминката и е окей. Нормално да се испозира со рачето мора, али зошто тапирана коса на целиот тој стајлинг? Доволен ти е фустано, доволно одвлекува внимание, иако е лош, и на ова не треба да ја истапирате косата, него веќе ако имате блинг-блинг издание, косата нека ви биде елегантно, убаво, или исфенирана, или нека ви биде собрана. Оваа естетика, драги гледачи, веќе не постои, не, одамна не е ова. Ин. Молим! Нормално дека мадо. Леле, а еве го истото девојче. А овде кај па Хурем Султан. Овде од неа Хурем Султан. Малце од Хурем Султан, малце од Пепелашка, малце од разноразни филмови, малку додадено, малку направено, се фуф да и биде долго. Со корсет. Ова исто така, ните модерно, ните трендовски, ните добро, ако поготово ако сте млади, треба да изгледате многу помодерно, освен како на Хурем Султан украдените алишта и фустани за 21 век. Не, јок. Молим! Уф. Да! Лјута е! На нифа е лјута! Па нифа е лјута! Па лјута е! Па нормално дека е лјута! Овдека погодила. Овдека скоро истата девојка. Овде скоро и да погодила се. Материјалот многу ми се допаѓа. Цветниот дезен многу ми се допаѓа. Тука, фустан што е широк, многу ми се допаѓа. Ми се допаѓа шлицот. Единствената грешка, замерка што јас лично ја имам на овој фустан е што тоа деколте не е добро. Толку е добар материјалот и атрактивен и е трендовски во моментот да немало потреба да додаваш за да покажуваш. Самиот фустан е приказка сам за себе и самиот фустан има доволен печат. Не ти било потребно тоа деколте, а како материјал и како идеја ова е сосема окей. Молим. Ова не ќе да каже ништо. Па нормално, што ќе каже? А што би рекла? Окей.
Da vidime što imame ponatak. Molim. Britni, викате кога треба да работите на себе и како не треба да се насликавате и да изгледате сега е лето по плажи. Ај да видиме како не. Еве вака не. Еве вака не. Заради тоа што исто е дали сте дома во туш кабина или сте на плажа. Исто изгледате, само што локацијата е различна. Ако сакате да ја покажете локацијата и притоа сакате да ставите убава фотографија на вашиот социјален медиум, а сте во туширање или во бањање, одберете соодветно парче на костим за капење што одговара на вашето тело и нема никогаш да изгледате вак. Молим! Бритни се насекира. Заради тоа што и Бритни понекогаш прави тешки модни катастрофи, ама Бритни е work B и Бритни ќе се поврати. Она паднала на зајди сонце на колена и се корне за коса у некој гачурдачи на стегана и има ѓубре до нејзе. Па внимавајте каде се фотографирате да не изгледате предаторски. Овдека како да чекаш чудовиште да излезе од морето и да те џапне да како храна за чудовиште да зерото, со се ѓубрето до тебе на плажа. Па не правете по плажите ѓубре и притоа си паднала на колена, си се насликала, корнеш коса, гледаш негде у недојдија, што позираш, си видела дека другите го прават тоа, па сакаш и ти да го направиш истото. Немојте, девојчиња, мислам, стварно немате потреба тоа да се покажувате увакви катастрофални. Ало. Бритни, леле, еве ги две сестри, две судбини, они вака се сликаваат на плажа, ама тука има трета сестра судбина, што ги фатила двете у кадар. Еве, еве го моментот, ајде да се сликаме, ма ки кака на плажа, леле, шубаво испадна, леле, чеке вака намести се, чеке вака да се наместам, па чеке ја да те сликам, па чеке заедно да не сликат, а двете се тешка модна катастрофа. И внимавајте со светлото кога сте на плажа. Многу голема улога игра каде стои сонцето, освен како се стилизирани, како позирате и да внимавате да нема ѓубре на фотографиите, заради тоа што најдобриот костим за капење имајте го, најубавото тело, кога имате ѓубре на плажата и кога немате светлина, имате лоша фотографија, по автоматизам сте и модна, и естетска, и стилска, и визуелна катастрофа, молим! Ете така, окей, што имаме за денеска следно? Чак! Ау, ало! Да, следно имаме шминка. Како никогаш не треба се шминкате? Еве, вака не треба никогаш да се шминкате. Со се сите бои на вас нашлакани, никогаш не треба се шминкате. Плус со розев дукс, со коса која што е неизмиена, е несредена, го има тој колор, потенцирам. Најбитно е косата да ви е чиста и убаво средена. И не мора да ги ставите сите бои, да изгледате како да сте се боеле со темперна. Колорот е у тренд, меѓутоа само ако е на едно место потенциран. Ако ќе го потенцирате колорот и на косата, и на дуксот, притоа не одговара двете заедно, па имате и розево, и зелено, и маскара, и розе пемпе кармин, и сте направиле вие една боенка која што е во топењот топлината, тогаш изгледате вака. Вака никој не се шминка. Не! Молим! Немој ти да ми се појавуваш! Немој ти да ми се појавуваш! Лето е ме стран, не можам од тебе ноге да спијам! Не треба така да се шминкате. А кога сме веќе и кога сакате да правите нешто со вашите очи, а да биде малку поразлично, треба да е тоа само еден детал. Во прилог имаме едно кратко видео како шминката ја користат денеска во малку појака форма. Чак. Еве. Све убаво изработена, претходно е спремена веѓата. Го потенцира тој дел кај преклопот на окото. Колор малку се додава. И ќе биде блинг-блинг, и ќе биде пролетно, и ќе биде во боја, меѓутоа ќе има, и ќе стави ајлайнер. Меѓутоа има финокја, има префинетост во овој тип на шминка и има приказка. А во оној претходни, леле како трепка девојче, ќе ме урочи и прекрасно е пред се изработено. Внимавајте како се шминкате и немојте да експериментирате со нешто за кое што
prethodno ne znajete, заради тоа што дефинитивно ќе изгледате како размачкана боенка. Фантастична шминка, фантастична идеја и летно можете да го истретирате истото. Океј, да видиме до каде сме. Денеска да, дојде време да се одјавиме. Вие останете на програмата на 1ТВ со господин Александар Чомовски. Има многу интересен гостин за денеска. Јас ќе ви се одјавам. Кој ќе ве поздрави за крај? Молим! Андијамо! Strike a pose.